Расте бројот на заболени со COVID-19 помеѓу гевгелиските ученици. Според епидемиологот Сашо Олумчев, ширењето помеѓу младите на возраст од 12 до 19 години е очекувано со почетокот на учебната година, но и фактот што голем дел од оваа популација не го прележала вирусот или не е вакцинирана. Тие се, рековме, таргет, поради тоа што се невакцинирани поголемиот дел непрележени, а се во моментот во таква ситуација, нели, почне училиштето со физичко присуство, имаат повеќе физички контакти, превентивните мерки колку толку се почитуваат, значи не можеме да кажеме дека се почитуваат 100%, нормално дека ќе имаме вирусно оптеретување токму на таа популација и заразата ќе се шири токму меѓу нив. Во следниот период Олумчев очекува намалување на возрастната граница кај популацијата која ќе биде таргет на вирусот, односно децата под 12 години. Веројатно после тоа очекувам дека и возрастната група ќе се спушти малце подолу под 12 години, затоа што едноставно тоа ќе не биде следниот таргет кога ќе мора сакале или не и тие течиња да го прележат вирусот. Во наводници да кажеме, бидејќи друга опција во моментот немаме. Тие нити можат да се вакцинираат, нити пак можеме некако да ги заштитиме од физичките контакти, бидејќи сепак се работи за популација која е многу мала, наставно не може и да сака да ги почитува тие превентивни мерки. Во Гевгелија во моментов има 80-тина активни случаи на COVID-19. Овој град е меѓу оние со највисок процент на вакцинирани граѓани во државата, со околу 61%.